Зборува гласот Македонија. Зборува гласот Македонија. Емисија што допира до сите наши сонародници ширум светот. Добро вечер, почитувани слушатели. Ви се јавуваме со радиопрограмата Гласот Македонија, што се емитува секоја недела од 6 до 7 часот на вечер преку етерот на радиостаницата CMR на бранова должина 101.3 FM. Ова е радиопрограма за овој час. Нека ви пренесе со мислите во вашата прва татковина Македонија, во земјата на сонцето и градината на рајот. Нека топло допре зборот и песната македонска во вашиот дом, а вие бидете секогаш дел од нас, за да и ние бидеме вечно со вас. Па, пријатна разонода со вашиот уредник и водител Драгица Белчевска. Навистина, човек кога размислува околу Македонија, просто е восхитен зашто нема, а да не е поврзано со македонството. Историјата, јазикот, културата, традициите, фолклорот, науката и уште што ли не, што им дадовме на светот, а да не зборуваме за природните богатства во нија. Неслучајно римјаните, како што рекле, би биле горди ако би биле македонци, кои во суштина и беа, но за тоа во друга прилика. И вечерва, почитувани слушатели, ќе се потрудиме да презентираме дел од претходно наведеното кое ќе биде поврзано со најнови настани од Македонија и мој коментар на неделата. За почеток, од најбогатите ритмови на песната и орото во светот, а тоа е македонското. Овој пат ќе одиме на изворното, откаде и другите народи зедоа од нас. Групата Бабчурки и песната Огрела месечина. Граѓанска иницијатива.
Тоа е македонскиот народ кој направи декларација против промена на уставот на Македонската православна црква во Православна црква на Северна Македонија. Апелот од целиот македонски народ е да ја подпишеме оваа декларација во одбрана на последниот столб на македонската држава како македонско. Јавете ни се на 647-780-6549. Кујната е огледалото на вашата куќа, но затоа пак фирмата трима граните вистинскиот мајстор за каунтертап. Елегантноста и квалитетно направениот каунтертап, било од гранит, кварц или мермер, ја открива убавината. Не чекајте, јавете се и побарајте го Алек Кирков на 365-888-6096. Вистинскиот мајстор Алек Кирков и телефон 365-888-6096. Македонската православна црква Свети Климент Охридски во Торонто е еден од торонтските украси на градот. Во неа на располагање ви стојат трите реномирани сали за вашите фамилиарни веселби, свадби, свршувачки, крштевки и друго. Јавете се на телефон 416-421-7451 и уживајте во домашниот амбиент. Истовремено повелете на неделните богослужби, како и на македонските религиозни празници од 10 часот утрото. Секој еден пак посакува да живее во свој удобен дом. Крис Клашов од фирмата Royal LePage State Realty, продавач на куќи. Тој е покрај вас. Завртете го телефонот 905-520-1474 и побарајте го Крис Клашов, кој со неговото 20 годишно искуство најдобро ќе го реши вашиот проблем во врска со продавање или купување на куќа. Телефонот е 905-520-1474. И би рекла да ја помогнете радиопрограмата Глас од Македонија, за да и понатаму биде во вашите домови и заедно со вас. Телефонот ни е 647-780-6549. Вечерва ќе ви дадеме како бугарски новинари во Пустец, во Мала Преспа, кај македонскиот народ, негираат постојање на македонците преку прашање што ги поставуваат на македонскиот професор, историчарот Бранислав Светозаревич. Да чуеме. Кој има полошо? Само заради една ситница. А замислете, во 21. век бугарите не признаваат цел народ. Значи тоа. А вие обаче не признавате българското малцинство в Македонија? Не признавате бугарското малцинство. Конституцијата? Меѓутоа, нема 300.000 македонци во Бугарија, не би се во Конституцијата. Значи, дали не ги е страх обаче да се регистрират? Имаше многу ущупени български клубове в Македонија. Знаете дека имаше искршени клубови македонски во Бугарија? Вас ви е познато тоа? Не. Епа, треба да знае јавност. Добре, като празнуваме Кирил и Методи, съгласен съм, просто трябва да се празнуват. Да. Знаете ли в Кирил и Методи глаголица ли се измислили или кирилица? Глаголица. А кирилицата в коя държава е измислена? В коя държава? Во Бугарија. Това поне съгласен ли знаете? Ама Кирил и Методи немаат връзка с ними. Добре, да, ама Климент Охридски има. Климент Охридски е роден во Охридско? Не, четете му Евангелието. Четете му житието, роден у Мизија. Не е точно. Добре, а кой го изпратил в Охрид? Кой го изпратил в Охрид? Той си отишъл там откъде што потекнува. Тоест не го изпратил българския цар, а той сам отишъл. Не, това не е битно кой го изпратил. Ама кой го изпратил? Што е битно? Кирил и Методи побарање на Моравскиот не се отишъл. Отишле во Моравија. Дали тие се сега чеси? Какво ви е тоа прашање? Па нема логика. Ако биле со казарите, значи Кирил и Методи се казари? Не се казари. Па тога што? Како може да прашате? Што е битно? Мене може да ми испрати... Мене може да ми испрати некој во Кина. Дали тоа значи дека македонците ќе станат кинези? Не ве, ма става просто... Нема логика вашето прашање. Ема не, аз питам само кој ги испратил, не че има логика. Кој ги испратил? Испратил бугарскиот цар. Поне това сме съгласни. Да, абсолютно, абсолютно. И поне това да го не спориме. Да, не спориме за тоа. Тоа не е спорно. Тоа не е спорно.
Защото не се споменава в Македония като че ли? Не е точно това. Во студиите всека да се спомнуват. Значи. Споменава се, че добре да. В Македония, защото го дали вие споменувате дека во Македония имало по пописот от 56-та година 180 000 македонци во Виринска Македония. Дали во вашите ученици, учебници некаде се учи дека постои македонски народ? Дали знаете дека во 1997 година вашата академија има стратегија направена за 21-виот век? Во таа стратегија стои дека во Македонија живеат 1 400 000 бугари. Во таа стратегија за 21 век бугарска на академијата стои дека 400 000 бугари. Да. Тоа бугарите прашајте. Значи, тие го измислија тоа. И таму стои во таа стратегија од 97 година дека во светот во 21 век нема македонци. Поголем шовинизам во 21 век да негираш. Во моментов има над 3,5 милиони македонци во светот. Ама България да ги е негираш, ти... държава, която признава Македонија. Признава држава. Да. Ама ја признава државата само за да може да ја приближи кон Бугарија, а не да го признае македонскиот народ. Вие морате еднаш за секогаш да знаете како Бугари. Со еден потек ќе не добиете сите македонци. Признајте ја реалност. И ние ќе имаме најголеми пријатели во вас и вие во нас. Ама ние искаме да сме пријатели, да ме разбирате. Не може. Не можете ни браќи. Јас секој българин кога го питате, чека само така. Секој българин кога го питате, ќе кажете македонците са братја и са добри, сме си. Да, ако сме браќа, ама не е точно тоа. Е как е? Заходите условие. Не, за бугарите ние сме македонски бугари. Ние сме македонци, како што вие не сте. Епа Гоце Делчев, вие сте бугарски македонци. А добре, добро да те слушам. Бугарскиот јазик. Така. Го познавате вие? Па да. Како овој што го зборувате бугарски јазик? Па да. Епа тоа е современ, нели? Така. Тоа е составен од словенски зборови кои се зборувале во Бугарија и над 1000 руски зборови. Во литературниот збор. Ама гледайте, 7-8 години, 7-8 пати го менувате правописот и граматиката. Вие имате проблем. Ако моите дети затргнали од Шкодра днес на Албанија, значи ли че аз сам албанка, когато те някога са били български земји? Па исто и за македонците ваши. Ами именно. Епа што тоа? Те кога са били български земји, какви сте? Ние сме македонци. Нашите дедовци били. Ние имаме български македонци. Па да се живи здрави. Ама ние сме българи. Па ако бидете, кој има против тоа? Вие сте ни најблизок словенски народ. До македонците. Ние ве сакаме. Епа што треба да се караме тоа? Не треба да се караме. А само треба да го признаете македонскиот народ. Во Бугарија. Треба да сватите дека 3 милиони македонци постојат во светот. И не можете вие ли само да признаете българскиот народ като част од вашата конституција и да спрете. Кога вие ќе признаете македонски народ у вашите институции? Во светот реципроцитет. Значи, во кога во реципроцитетот, во дипломатијата се знае, се признава македонско малцинство во Бугарија и се признава бугарско малцинство во Македонија. Не знам што ви е тоа смешно и чудно. А зашто искате мене, ми е смешно? Знаеш ли че во Българија нема малцинства, нема и мнозинства? Има само граждани. А зашто мора овде да има? Защото вие ги имате. Дали конституцијата вие сакате да се смени во Македонија? Така е уставот. Не, вие тоа е ваша работа. Не, вие барате. Защото тие кои се българи, те са ваши граждани. Има вето. Има вето. Вие тоа го бара. Е, добре. Значи, вие го злоупотребувате ветото. Добре. За да наметнете ваш... Само кажи што Гоце Делчев казал за себе си, че е българин. Като не е българин. Не, нема такво. Той си го е писал в писмото. Точно. Во писмото пишува вака. Какво да правим като кой не е кривика, што така? Боледуваме, што сме бугари. Значи, како болест. А понатаму во писмото вика, ние имаме и болни грци. Значи, што сака да каже? Пропагандите, македонците, позволете да објаснам, парафразирам. Треба да говориме, просто. Да, значи, таму во писмото, тој нагласува дека бугарството е како болест. Зошто? За македонците кои прифатиле бугарска идеја.
и тој им се лути на нив. А исто во потолу во писмото треба да го читате до крај. Вика имаме и грчка болест. Затоа што има некои македонци кои прифатиле да бидат грци. Заради пропагандите кои се... Чија историја се променја, се поправја. Епа се променува. Ако се променува, прифатите дека постојат македонци. А вие сте... Аз тврдја, че вие сте ми браќа и ние сме обща кръв. И говорим на един и същи език. Да. Не на ист. Зборуваме на сличен јазик. Значи, како што се, како што се словаците. Видете се. Дејте се. Крајно многу ви обичаме. Ако сме, и тука не сме ни слеза што ние многу ве сакаме, ние многу ве сакаме, ма како македонски. И вие зборувате македонски јазик. Нямам пропаганда. Вие македонски јазик зборувате, само што имате уште прашајте, испитајте уште над 1000 руски зборови во литературниот јазик додадено. А вие нас не обвинувате дека сме имале срби. Горце Делчев, не е точно. Заврши сите зборови. Е сите зборови се турчине македонски. Тој значи тој одише во Томашко школу за офицер. Ма вие знаете што тоа што во Бугарско школу. А не ли учи во Бугарско училиште во? Така е, така. Бугарско воје училиште во Бугарија не постоеше тогаш. Не. Да не постоеше. Како? Бугарија од 1909-та што е држава. Во квадр од 1878. Да ме прашам нешто. Крижевски. Гледате. 1878. А знаете што? Со новинарите што имаме искуство во Бугарско. Од целово ова интервју ќе издвоите. Нема, целото ќе го пуснем. На Facebook ќе го извоите само на живо, на живо. Слушај, на живо, ето. Е, одлично, виш, на живо. Поздрав до сите Бугари. Нема, не се реже при нас. Прашавте за школата. Што ако јас ви докажам дека Франјо Туџман завршил Југословенска генералска школа, дека дал заклетва дека ќе го даде животот за Југославија и вие сега заради тоа ќе го обвините хрватскиот народ дека не се хрвати, туку се Југословени. Не обвиняваме хрватците. Епа тогаш немојте ни Гоце Делчев ни македонците да ги. Затоа што во стотици документи, еве ги овде се. Гоце Делчев зборува за Македонија. А добре, зашто инспектира и Одринска Тракија тогава? ВМОРО, позначи. Убаво, затоа што... Значи Македоно, Одринско... А не Македоно, Българска. Значи Македонија и Одринско са райони там. А райони са додека не станат држава. И знаете вие самите дека... Не, видите. Во Румелија, Источна Румелија прво беше тоа. И во Источна Румелија има партија која сакала да биде посебно Одринско население. Знам голтате, сега не ви е тешко, а и тие не сакале никако да бидат под Бугарија. Значи, и таму има тенденција за посебна народност. И тоа треба вие веќе да го знаете. А нема тоа преди ВМРО. Па е още 875 години. ВМРО, апсолутно. Знаете ли колку одринци се пишувале дека се македонци? Дали знаете за тоа? Не знам, во вашата история може да има спорцет. Во руски документ. Одринци се писали за македонци. Да. И това си покладат руски документ. Да. Че от нашата история съм учила. Само да видиме, 1821 година. Дали може да снима? Може сека. Па са стари български земји. Еве го. Хартија. Албанија беше на хартија 13-та година. Само на хартија. Една година. Трифон, никогаш Бугарија не е... Трифон Неделјович Давидски. До неговото превасходство и светло сијателство, пречесниот и преславниот сеофатен и семилисти наш господин, главниот командант на втората армија. На која втора армија? На руската. Кога... Еве го документот. Значи, еве го, македонски. Гледаш, на ходиш. Кога во бурно време пливат по морето бродовите, тоа е кога доаѓа руската војска. Разбираме, да. Та што се наоѓаат во нив искрено сакаат што поскоро да стигнат во Тивкото пристаниште Лиман, така и ние сега сметаме дека во времето на војна господарот и главниот командант и сето воено начелство сака што поскоро да заврши таа војна. Затоа имаме чест да го замолиме вашето височество. Недалеку пред руската армија на Константиноволскиот пат се наоѓа нашата праотеческа земја Македонија. Ово е Пловдив. Дај ми само источник.
Дилвич, да виски. Добре, ще го проверим. Чекайте, чекайте, още има. Чекайте малко. Вика, вака, искрено сакаме от вас дозвола да им дадете секретно знаение да останат сите македонианци. Да, е, така да знаете. Добре, а защо? Кажи ти, ти си грамотен човек, виждам, не си орд човек да се кажа. Защо са се писали в Българската екзархия? В Българската екзархия сме... То е с допитване. Еме, вака. А санкета? Отлично прашане. Не има сила. Отлично прашане. Тоа е план на вашиот голем пријател, граф Николаевич. Николай Игнатиев. Кој ги присилува. Го присилува султан во името на Руското царство да се направат епархии на екзархијата во Македонија. Но вие знаете ли, че всъщност те се обявяват против, даже не държат в схизма, не, как до 1954 година Русия не признава българската екзархия. Немојте да бегате от Русия. Вие во Русия имате 400 споменици за русите. Аз не бегам от Русия. Немојте да... Говоря за екзархията. Русия била против екзархията. Русия ја освободила Бугарија 1878. Русија го ослободила бугарскиот народ и подарила држава. Игнатиев ги принуди султанот да признаат екзархијата. Значи, русите ја направија екзархијата. Русите ги направија... Русите не ја признаат екзархијата. Дослушате. Те не ја признаат, че до 20 век средата не ја признаат. Не, не, точно, не е точно. Игнатиев и Руското царство стоја за това, тука има документи. Е, чекайте, не бегайте се. Откривате нови страници в историята. А, не, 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 не. Тоа се се документи. Јас овде читам документи. Ја не читам, не е битно што јас мислам. Јас читам документи. Проблемот е кај нашите... А, добре, зашто... Нашите пријатели бугари, што немаат пристав до македонските документи. А, ви зашто немаат? Зато што вашиот режим 150 години одежи од... А, бе, къв режим? И вие и ние се управляваме абе, абе, не друга да го абе, гледате ли? Абе, школи не давате на македонците. Знаете ли 186.000 дека има во Благоевградско? Во сопописот во Бугарија 186.000 македонци. Така, знаете ли по кое време е правен и как е правен тоа референдум? Што е тоа битно? А не е ли битно? Што е битно? Не е ли след спогодбата на Тито и Димитров? И што сега? Епа не е ли така? А, да. И што? Епа што се не проиха порано тие македонци? Епа зошто вас Хитлер ви помогнал да дојдете во Македонија? Зошто тоа го признавате како слободно? Ние не сме дошли во Македонија, в Јужна Србија. Не, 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 многу убаво знаете кај сте дошли. Јужна Србија, Македонија до 1991 нема. Ете го проблемо. Значи, вие имате проблем. Значи, имате проблем. Македонија не е била свободна. Шовинистички проблеми. Македонија свободна не е била. Вашата војска пишува таму окупирање на Македонија. Дали сте ги видели тие документи од армијата ваша? Македонија свободна земја ли беше 1941 година? Не била слободна, била под српско ропство, а после под бугарско ропство. Ама што не го кажате за Србите, ми само против Бугари? Не, точно, овде има и за Србите. Србите не признаваат нас, а вие не признаваат. Има и за Србите има. Еве, сега ќе ви прочитам што пишува началникот на Скопската полиција 1942 година. Колку пари имате олјупено? Скопска, бугарска полиција. Зелено пре новој народ. Подарете му сме. Ке му подарам сега. Подарам, ама лошо да го. Тоа не му бе. Јас жал ми е, че немам книга да подарам јас. Не, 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 не. И са в диалога. Не, овде има 1000 документи. Тора се разлика. Овде се документи од Софија. Може да ви прочитам од Софискиот архив, што е издал. И ви добрава наистина од Софиски архив. Чекайте. Чекайте. Сега, веќе кога барате интервјуа. Асен Богданов. Асен Богданов, тој е началник на Скопската полициска област 42 година. Така? Вашиот ослободител. Ама вие што пишува? Добре. Ова е документ, ова е документ издаден во документарен зборник. Българската управление в Македонија 41-44 Државна агенција архиви Софија 2011. Треба да ги читате и вашите ги читам. Добре, кажи првата сега те снимаме и тебе. Ама добре, ма брзо. И ти не си. Ајде. Ма брзо че, многу теми се. Не, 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 не брзо, не брзајте сега. Епа сега се опишем, добре, давај.
Gledajte, konkretno mart ova godina, vo gradu se održa mes za državno prvenstvo među timovite na sportskite klubovi Levski od Sofija i toj na Makedoniji od Skopje. Присуствува 6000 души, како сега 60000. Зашто тогаш има 60000 жители Скопје. 20 минути по почетокот на играта, остварениот прв гол на играчите од Македонија не беше признато судијата, што предизвика препукување меѓу него и некој од играчите. А поголем дел од публиката започна да вика, надминувајќи ги со навредливи изрази спрема судијата. Тоа автоматски се пренесе на целата публика, која што извикуваше нечовечки викања, а некои од гледачите се беа стартили со копатарси така натаму. Вика вака. Судијата беше принуден да го признае голот за да не се прекине играта и да ја успокои публиката. Гледачите сепак продолжија да дигаат врева и нанесуваат навреди кон играчите кон Левски. И не беше признат од играчите на Македонија мечот, беше прекинат. Озверената публика извикуваше најниски ругања кон софијанците. Се слушаа викања мајка бугарашка, долу Бугарија, горе Македонија. Ова Асен Богданов го напиша. Значи, еве ги ослободителите, како се пречекани. А добре, што се служи? 6000 луѓе, викали. Што кметовете, што се били се од Македонија кои се били на тие новите земји? Како? Тома Куманово е бил кмета, местен. Па сичките од ВМРО кои се били станали кметове, што се местни хора, што не се дошли од България да сложат други хора. Тоа ги мести бугарската држава. Значи, не може, ако не е докажен антимакедонист и бугарин, не може да биде функционер. Истото сега во Благоевград се случува. Исто се случува во Гоце Делчев. Значи, таму не може македонец. Ако бидеш македонец, немојте сега. А македонец, а българин в Македонија може да стане некој? Може, како не. Еве се ќе ви кажам. Министер имавме за кој тоа? А овој бе од премиеро Бугарин не беше ве Љупче. Премиеро не Бугарин. Љупче Георгиевски. А како давно? Зошто не го рачи? Па ние не знаевме дека ти скриен Бугарин. И додека голем број на така наречени бугари, бугарската власт соинка им туриваат во нивните глави лажна историја, еве пак се најдува и по некој бугарин што кажува, меѓу нив Стефан Цанев, бугарски писател. Ние имаме направено големи гревови кон Македонија. Уште во времето на преожденското, односно илинденското востание, македонците се надеваа дека бугарите ќе им помогнат, дека Бугарија ќе ги ослободи. Но, за жал, бугарите нити протесна нота не испратија до султанот. Едноставно, никаква помош Бугарија не и даде на Македонија за нејзиното ослободување. Исто така, ние бугарите направивме таен договор за поделба на Македонија меѓу Грција, Србија и Бугарија. Сето тоа доведе до оддалечување меѓу македонците и бугарите. И најлошото што го направивме пред 1943 година, кога фашистичка Бугарија влезе во Македонија, донесовме 50000 бугарски војници како окупатори кои вршеа зверски убиства врз македонскиот народ. Да чуеме. Ние сме направили во историјата се големи грешки, сме допуснали големи грехове спрямо Македонија. Още като се почне преображенското въстание, всички тогава са се надявали, че България ще се намеси и ще им помогне да се освободят. България дори нота не е изпратила на Турция протестна нота за това, което се случва. Никаква помощ. И от тогава започва това отдалечаване, за което говорим. И не бива да премълчаваме и другото, което се случва по-късно. Има и предателски акт. Ние сме направили тайно споразумение за поделба на Македония между Гърция, Сърбия и България. Това мисля, че не е никаква тайна и фактически сега битката върви за сръбската част на Македония. Иначе българската си е в България, гръцката си е в Гърция. И най-острото, което би трябвало да го погледнем с открити очи, ако можем, това, което вършили през 1943 година, когато сме представлявали фашистската власт на Германия. Това, че ние не сме участвали във Втората световна война,
с армия не е вярно. Ние участваме в окупацията на Балканския полуостров с 200 000 армия. Това са 16 дивизии. Около 50 000 войници е имало в Македония. На збирка на песни од страна на поетесата, инаку член во литературното друштво Браќа Миладиновци овде во Торонто, Каролина Ристевска. Тоа ќе биде на 4 јуни од 1 часот попладне во салата на црквата Свети Климент, Света Недела во Ајџекс. Љубителите на поезијата нека повелат на овој ден, не заборавете 4 јуни од 1 часот попладне.
Оркестрот Децата од Буф со нивниот раководител Крис Клашов, познат не само во македонската комуна на Канада и Америка, туку и низ целиот свет, веќе преку 40 години ги забавува македонците. Единствен оркестар со нивната автентична жива музика во нашата околина. За банкети, фамилијарни слави, концерти, свадби, родендени и слично, побарајте го Крис Клашов на телефон 905-520-1474. Оркестарот Децата од Буф, лек за вашата душа и расположение. Македонската православна црква Свети Наум Охридски од Хамилтон со свештеникот Ангел Станчев ве повикува секоја недела и за македонските православни празници на заедничка богослужба од 10 часот утрото. Но не е само тоа. Повелете за било какви свечаности, свадби, крштевки слично. На располагање ви стои банкетната сала која собира капацитет до 400 гости. За било какви информации јавете се до менаджерката Мери на 905-975-5395. А сега да ги проследиме новините од Македонија, но да спомнам и тоа дека Денис Реджеп Ердоган беше реизбран за председател на Турција. Неговиот неговата доследност, бранење на неговата држава и народ, ги освои речиси сите граѓани на Турција, некаде над 69 милиони. На Ердоган му посакувам прво добро здравје, но и понатамошни успеси во неговиот мандат и дај Боже ваков лидер за брзо време и во Македонија да не израдува. А сега новините. Во македонскиот устав да влезат не само бугарите, хрватите и црногорците кои досега се спомнуваа, туку уште словенечкиот, еврејскиот и египтјански народ. Ова е предлогот на работната група кој по само еден состанок го изработи документот за пристапување кон измена на уставот. По 8-часовна дебата за вметнување на народите, гласале сите членови на работното тело. Освен промени во преамбулата, со предлогот се предвидува измена и во амандманот 35, како и Комитетот за односи меѓу заедниците заради зголемување на бројот на народи. Промените се во делот на преамбулата, со тоа што се додаваат неколку народи, значи после бошњачкиот народ, се додаваат зборовите бугарски народ, хрватски народ, црногорски народ, словенечки народ, еврејски народ, египтјански народ. Понатаму, вториота измена е во делот кој што зборува за диаспората и во амандманот 35, кој е заменет со член 49 и амандманот 2. Предлогот ќе треба да го одобри владата, а потоа истиот ќе биде испратен до собранието, каде ќе треба да се изработат амандманите кои ќе се најдат пред пратениците. Овдека е сега, да кажам, наративниот текст. Јас ви прочитав кои се измените во одредените, во преамбулата и одредените членови од Уставот, меѓутоа амандманите после ќе треба да се припремаат во текстот така како што треба да се презентираат пред собранието. Вметнувањето на шесте народи не биле единствени прашања за кои се дебатирало во работната група. Имало и други предлози, но како што вели Цаца Николовска, тие биле само презентирани. Ништо проблематично во тоа да ги слушнеме, а кога ќе дојдат на ред, не се знае. Па не можам многу да ви образлагам за тоа, заради тоа што тоа не се предлози кои што беа во делот на тоа беа предлози во делот само на информирање, а не и во делот на донесување на одлуки. Со изработката на предлогот за пристапување кон измена на уставот прекинува и работата на телото, а како што вели неговата председателка, како предвидените измени ќе се спроведат, зависи од Уставната комисија на собранието и пратениците. Зоран Јаневски, Сител телевизија. Специјалисти во изградбата на коридорите ќе земаат повисока плата и од американскиот председател. Според договорот со Бехтел и Енка, власта се обврзала да ангажира и плати најмалку 5 вакви специјалисти, но горна граница не е дефинирана, што значи може да се 50, па дури и 100 лица, велат од ВМРО ДПМНЕ. На изведувачот ќе му се платја 36.500 евра месечно, или пропорционално за делот тоа, вклучувајќи ја целата плата, сместувањето и другите трошоци поврзани со персоналот по лице.
Патните трошоци ќе се надоместат како што е договорено од работодавачот. Бројот на персоналот ќе биде предложен од изведувачот и договорен од работодавачот. Стои во договорот за којот партијата вела дека го добиле од свиркачи. Владата уверува дека автопатите ќе бидат готови за 5 години, па така ако еден човек се ангажира за тој временски интервал, само тој би го олеснил државниот буџет за 2 милиони 190 илјади евра. А ако се ангажираат најмалку 5 лица, колку што минимум треба да се ангажираат, тие би земале дури 11 милиони евра. Овие пари се надвор од предвидените 1 милиарда и 300 илјади евра, тврди опозицијата. Специјалистите ќе имаат 4 работни задачи. Изработка на оцена на влијанието врз животната и социјалната средина, специјалистички совети и помош во врска со локалитетите на светското наследство на УНЕСКО и археолошките локалитети на Охридскиот регион, преглед на спецификацијата на автопатот. За Мицкоски ова не е епски проект, туку епски криминал. Јас сум убеден дека не само што оваа влада нема капацитет да го заврши овој проект, туку сум убеден дека дел од авансите кои што сега пред избори на трчање се префрлаат, се обид да завршат во приватни джебови, а потоа од таму да се влијае со подкуп врз гласачите за време на изборите кои што следат и председателски и парламентарни. Од владата не демантираа дека специјалистите ќе земаат над 36.000 евра плата секој месец, но велат тоа нема да бидат дополнителни трошоци. Стручните лица ќе работат како поддршка на државата и ЈПДП. Тие ќе координираат за да нема застој на проектот. Ангажманот за стручните лица е составен дел од договорот. Од вкупната цена на чинење на договорот, која што ја сообштивме, нема да се потрошат дополнителни финансиски средства за нивниот ангажман. Вчера првата антикорупционерка во дневникот на Сител рече дека не го добиле целиот договор со американско-турскиот конзорциум и дека ДКСК ќе биде фокусирана на делот кој создава финансиски обврски за државата. Мартин Арсов, Сител телевизија. Уште еднаш да ви подсетам на промоцијата од страна на поетесата Каролина Ристевска, која е член на Литературното друштво Браќа Миладиновци, а ќе прави промоција на 4. јуни во салата на Црквата Света Недела од Еджекс од 1 часот попладне. Добро дојдени сте сите. А сега последните минути, како и обично, со мојот коментар на неделата. Како што слушнавте, Македонија, како и во песната од сите страни Ѓорѓи Сардисан. Но овде сепак имаме еден мал проот на таа темна улица до низиниот крај, а тоа е северниот дел према Србија, кои од немај каде, бидејќи тие се пленот на душманите, како и ние македонците, што сакат со секоски да не проголтнат. Затоа ние македонците, ако пријателите ги имаме близу, тогаш непријателите треба уште поблизу да ги имаме до нас. Обично велиме, наводениот човек не се плаши од дождот. Така и ние македонците нема од што повеќе да се плашиме или да толерираме. Сега ни треба соединување, ни треба здруженост и напорно да работиме врз се што е што ни зедуа. Од име, јазик, историја, па еве сега и последниот дирек на македонската државност сака да ја земат Македонската православна црква грците, за да ја срушат таа наша куќа која постои со илјадници години, а се вика Македонија. Затоа и го давам апелот до сите вас, почитувани сонародници, да ја подпишете декларацијата во одбрана на Македонската православна црква од грчките душмани кои се ни зедоа што е наше македонско и сега удираат со казми врз последниот дирек, а тоа е Македонската православна црква. Немојте да подпаднете под влијание на било која, а посебно под влијание на политичките предавнички партии на Република Македонија или под влијание на некои владици кои се подплатени од грците и грчкиот Вртоломеј за да возат најскапи джипови или не знам што, а пак бигорскиот метрополит или владика Партени доби 600 илјади евра од Вртоломеј за да се реставрира манастирот Свети Јован Бигорски, а тој Партени да му служи на грците и бугарите. Се прашувам, за да Цариградскиот Вртоломеј, кој
многу испадна дека е дарежлив во наводници, го отвори неговото срце да му даде напартени пари. Дали може би тој е еден од така наречените иницијатори за да биде запален Бигорскиот манастир што се случи пред едно 7-8 години? Но за тоа, кога и да е, времето ќе ја даде вистината. Зар не гледате, мои македонци, дека од исток бугарите, од југ грците, од запад албанците, преку албанските политички партии, што се во Република Македонија, како да се надпреваруваат, кој повеќе да грабне од македонството? Дали територија или историја, јазик, црква? Зар вие со ладни души и спокојно ќе ги гледате овие зулуми врз Македонија и македонскиот народ? Зарем во вашите срца нема немир, па со револт да реагирате? Разберете, грците го уништуваат последното што го имаме, кое е македонско, а тоа е македонската православна црква. Реков и во минато неделната емисија, ова не го правам за мој личен интерес. Ова што апелирам за подписи на декларацијата е за наш македонски национален интерес, за наш, тоа е наша обврска, зашто тоа ќе биде новиот почеток во одбрана и враќање на нашата македонска историја, на македонскиот идентитет, што грците и бугарите, па сега и албанците, сакат да ни земат. За ваша информација, од канадско-американскиот владика или метрополит Методи се уште немам никаков одговор добиено. Може би како што се шпекулира дека сака да се врати во Македонија под услов и таму да бил некаков си метрополит или владика на неколку цркви, но колку е тоа точно, ќе го прашаме доколку се сложи да има интервју со мене. Да повторам, ова декларација е да не успеат грците да ја уништат Македонската православна црква, која е последниот важечки документ за Македонија и македонскиот народ како најстар народ во Европа и пошироко, а Македонската православна црква како мајка на сите православни цркви, што и се нејзини ќерки, вклучувајќи ја и грчката и бугарската црква, кои изигруваат да бидат како прле пред магаре. Ќе завршам сега со колумна на Ламбе Арнаудов, кој има меѓу другото напишано. Но еве сега ретка прилика, историска шанса, секој во себе да го пронајде најдоброто, да го извлече од себе највредното, да го понуди и стави на располагање целото свое битие на татковината на која ѝ е потребна се народна поддршка, кога, ако не сега, и од кого, ако не од сите нас. Дојдете сите, постојаните, верните, но и колебливите, навредените и наградените, обесправените и неправедните, вие со ордените за предавство, наградите што ве влечат надолу за да се исправите. Вистинските родолјуби и патриоти, но и вие чекачите, сидрашите, борци за солнести во сигурни заседи, дојдете сите да бидеме заедно и правете и тие кои дошле подоцна, но и последните, сите еднакви и исто заслужени да и се заветиме на нашата татковина Македонија. Еве тука сме, сите заедно синови и ќерки, чеда твои, покорно да побараме прошка за нашите гревови кон тебе, татковино, како грешни деца према своите грижни родители. Македонија е мајка на сите мајки. Тешко поднесува од собственото чедо кое го откорнала од своето тело и не може да се помири. Грозни хиени и мршојаци да го кинат и распарчуваат и да ја глодат низината вита става, гордо исправена и со бисер поглед во иднината од убавина да направат делови и остатоци од некој многу дамнешен совршен мозаик закопан под земја. За кого ќе се отвори некогаш во иднина други народи да го разграбуваат и посвојуваат? За кога? Дојдете, кога ве вика татковината, да не дојдеш е исто како кога мајка ти бара чаша вода, а тебе те нема. Како што реков, голема мајка е Македонија, има безброј ќерки и синови, нема да остане ни гола, ни боса, ни гладна, ни жедна, ниту нападната, ниту неодбранета. Ама мајка е таа, подеднакво ги сака сите свои деца и подеднакво се радува на секој дар што го заслужува од нив. Мајчинското чувство е неверојатно. Знае да предскаже кој ќе се придружи во незините недра, но уште подобро ги препознава сите малобројни грешни чеда.
Токму ними ги повикува да не останат осамени. Осаменоста е најтежок занает, мајката тоа најдобро го знае. Особено последниве години, иако нашата мајка на сите мајки многу често и од многумина беше оставена сама, осамена, не непрекори, не се пожали и не се предаде. Соличен пример во вековниот обстој свој, молчишку громко ни порача. Биолошката мајка е незаменлива, ама таа љубов, непреболена за незината, за незините деца. Македонија мајка е непребол за сите деца нејни и затоа никогаш не умира, оти ќе остави многу сирачиња. Денес некој ми рече, македонецот одвнатре се подјадува и секој непријател на секого и затоа е лесен плен. Погрешно, апсолутно погрешно. Тешко на оној противник кој спроти себе го има македонецот за непријател. Но едно би рекла, и што да се прави, вие имате навистина прилика да сте дошле овде за навек таму и сте останале, исто наше ни биде, зашто Македонија ќе победи. Ако клучот за да ја отвори големата порта на последниот Константин, односно ја отвора големата порта последниот Константин Дејанов Драгаш до османлиите во 1453 година, влезот во Цариград и ни сила Македонија ја беше всушност најголемата катастрофа. Затоа вие македонци бидете златниот клуч за да ја сочувате Македонската православна црква, Охридска архиепископија со нејзиното уставно име, за да не ни ја земат грците или било кој, а тоа е само еден ваш подпис и ништо повеќе, со кој ќе бидете благословени и од Бога и од народот меѓу себе, за земјата во која е роден и Бог и сите богини, а се разбира роден е и целиот македонски народ. Да сме живи и здрави.
Владата не дан тим реалисти, специјалисти за продавање или купување на куќи, дека е тоа така докажува нивната успешна 15 годишна пракса во бизнисот, било за куќи, фарми, бизниси, но и специјалисти за да ви овозможат на најлесен начин да добиете моргич доколку ви е потребен. Побарајте го Васко Недановски на 647-333-9628 или 905-877-8262. Не заборавате, реков, идната недела од 1 час од попладне во салата на Црквата Света Недела од Ејджекс ќе се прави промоција на збирката на песни од страна на поетесата Каролина Ристевска. Добро дојдени сте сите. Кујната е огледалото на вашата куќа, но затоа пак фирмата Трима Гранит е вистинскиот мајстор за каунтертап. Елегантноста и квалитетно направениот каунтертап, било од гранит, кварц или мермер, и открива убавината. Не чекајте, побарајте го Алек Кирков на телефон 365-888-6096. Алек Кирков, вистински мајстор за квалитетно изработен каунтертап. Телефонот 365-888-6096. И уште еднаш да ви подсетам да ја подпишите декларацијата. Со тоа и самите себе ќе ја помогнете на самата наша Македонија. И веќе се ближат и последните скоро 3 минути до крајот на нашата вечерашна емисија. Не можеме да се одвоиме, а да не ви се заблагодариме и вечерва, почитувани слушатели, што другарувавте со нас. Слушајте на идната недела од 6 часот на вечер на Брановата должина 101.3 FM, кога повторно ќе бидеме во ваш домови со радио часот Глас од Македонија. Исто така не заборавате дека сабота е Дувовден, мртва сабота. Но затоа пак вашиот уредник и водител Драгица Белчевска ви посакува добра ноќ и пријатна седмица.